Здраво, ова е 375-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Materialists од Селин Сонг, во кој станува збор за Луси глумена од Дакота Џонсон, која е њујоршка сводничка, која ќе биде затекната во љубовен триаголник помеѓу Хари, глумен од Педро Паскал, која е идеалната прилика за секоја жена, и поранешниот несовршен дечко Џон, глумен од Крис Еванс. Со оглед на тоа што ремек делото на Селин Past Lives опфаќа љубовен триаголник, новиот нејзин филм нема некој значаен исчекор надвор од таа впрегнатост на ликовите и неговото втемелување во еден од најретроградните жанрови каква што е романтичната комедија, која со години не се појавил некој да ги предизвика бетонираните повторливи тропи, секако дека представува предизвик за себезаробување на авторското јас на Сонг во овие ригидни лисици на конвенциите, на кои на крај самата ќе им подлегне во епилогот, но се разбира дека ќе даде соодветна борба претходно. Имено, моќта и големината на нејзините изразни средства лежат во дисекцијата на тоа што значи љубовна врска во денешницата, особено низ капиталистичката призма на животот во прескапиот американски град, во кој се тргува со љубов во потрага по идеалниот партнер со недостижни параметри. Тука доаѓа во игра посредништвото со помош на стројниците како Луси, кои си имаат каталогизирано и категоризирано сите потенцијални клиенти на компанијата Адор, врз основа на неколку банални карактеристики, како што се изглед и финансиски статус, не баре се лубеници на пазарче. За да биде суетноста поголема, ергените и момите си имаат високо зацртани идеали и работата на Луси се состои во тоа на лицемерен начин да успее да преговара за намалување на критериумите, за да најде соодветен еквивалент, односно партнер со подеднакво извештачени побарување. Ако ги порамниме луѓето со автомобили, доколку вложат во декорирање на својата каросерија, дури и може да станат поатрактивен екземплар на пазарот на купување и продавање на разочарување и очај. Ова се однесува на пластиката на која подлегнуваат девојките и хируршкото кршење на коските, со која мажите добиваат неколку центиметри на височина. Во светот во кој површноста е валута, овие жртви се нужни за правење на продуктот поатрактивен на берзата во плиткоста на модерното суштествување. Како што може да заклучите, има огромна замена на вредностите со кои се тргува на љубовниот пазар, ако може воопшто така се нарече, затоа што паровите се бираат и условуваат врз основа на екстерните карактеристики, преокупирани за купување на тазе продукти од маркетот по список, а љубовта е иземена од ревенката, што секако дека ќе биде дополнителен причинител за нивните идни разводи. Првата шлаканица во животот ја освестува Луси кога настанува насилство помеѓу идеалните партнери на хартија, срушувајќи го нејзиниот идеал за тоа што корен нејзиниот прониклив суд за проценување на луѓето, и тука започнува сомнежот во себе си и нејзините одлуки, особено во распетието помеѓу двајцата љубовници, едниот еднорог со сите пари на светот кој може да ја обезбеди безгрижна иднина, само што нема никаква привлечност помеѓу нив и врската би имала чисто трансакциона вредност и наспроти него сиромашниот актер кој се обидува да преживее во прескапиот Њујорк, работејќи како келнер кој не може да ја понуди финансиската слобода која Луси ја посакува. Сознавањето до кое треба да дојде Луси е зошто мора во 21. век еманципираната жена која може да заработува и да се самоодржува себе си да бара тоа да го прави партнерот за неа. Мирази и Чейзи во 2025 година, за да дојдеме на крај до прастарата дилема што е примарно и пресудно во една врска, парите или љубовта. Одговорот на тоа ќе си го дадете самите. Вештината на Сонг е первертирањето на илузорните идеали, кои предимчеле на романтичните комедии во минатите децении за идеализираните партнери, кои мериторно ги соголува во денешно општество, односно низ призмата на алчноста, себичноста и користолюбието се проследува секоја човечка интеракција, вклучувајќи ги и љубовните, порамнувајќи ги на спогодбени трансакции, исклучувајќи ги чувствата и отворајќи го прашањето што те прави да бидеш вреден во туѓите очи.
Со други зборови, Сонг со три одвратни типизирани ликови ни даде една исилена представа на тоа во што се претвори модерниот човек, па затоа аналогијата со прачовекот и неговите пориви да биде со саканата е доказ дека материјалните добра никогаш и не биле пресудни за делење на животот ако се има љубов. Замката во која заглавува Сонг се однесува на незиниот епилог, кој е доследен на согледувањето дека принцезата не го сака царевиот син, туку срцето и припаѓа на измеќарот, норматив кој секако дека говори за оптимистичките нарави на жанрот и вербата во љубовта на самите автори кои ги прават филмовите, ако ги упростиме на црно-бел контекст победата на доброто над лошото, но штета што Сонг нема решенија да не западне во оваа преодредена стапица, но не е нејзина работа да реобмислува и демаркира жанрови со секој нејзин филм. Мислам дека тоа е преголема клетва да се стави на грбот на еден режисер. Шармот кој ја прекрива ноторната потреба за исполнување на идеалот е во очливка и ликот на Паскал, а ликот на Иван Сровари со незадоволството од поставеноста во која се наоѓа во собственото тело на животниот пат, само што ги нема парите да порасне уште 2-3 педи. Од Дакота се бара да покаже реклусивност во ладнокрвните трансакции, но и навев на емоции која се крши заштитничкиот оклоп на идеалниот живот на кариеристката. Тројцата типизирани материјалисти соочени се со предизвикот од потребата по идеал и што се подготвени да направат за него со оглед на тоа што не се купува со пари или можеби се купува среќа за една употреба. Ликовите се блиски до нивните архетипи и нема кој знае какво исчекорување надвор од нив. Значи, од коментарот за состојбата на денешните љубовни врски, филмот зумира во љубовните дилеми на самата сводничка Луси, која со оглед на тоа што тргува во бизнисот на љубовта, во една сцена е наречена Макро, со причина. The Worst Person in the World поради дилемите на неодлучната протагонистка можеби ми беше некаква првична асоциација на овој филм, кој колку и да се обидува да биде пргав анти-ромком филм, на крај ќе заврши во купчето на Notting Hill, Sleepless in Seattle, Pretty Woman, When Harry Met Sally, Annie Hall, Crazy Rich Asians и на нив сличните. Тој што има можност да го ангажира Даниел Пембертон да компонира музика за филмот ќе се посреќи, не само што знае да даде соодветно ритмичко засилување на секое дејствие, туку и умее да го погоди сентиментот на ликовите во нота, како во овој случај каде дувачките инструменти доаѓаат до израз во преден план во асфалтната џунгла, а од рандеву прави воено поле, така што најмногу поентира според мене во прималните звуци, тој прастар повик за љубовната нарав. Сонг и за потребите на овој филм соработува со кинематограферот Шабиер Киршнер, кој исто како и Past Lives го снима и овој филм на 35 мм филмска лента и во самиот контраплан од првата диалошка сцена во која ликот ги искажува своите светогледи и камерата го обсервира под кос агол, може да воочиме дека е во прашање филм на Сонг, затоа што таа милува да ни дозволи да ги гледаме ликовите во лице подолго време, за да дознаеме за што човек се работи. А светот е подобро место за живење поради употребата на нивните зумови во визуелниот вокабулар. Него менува режисерката ниту монтажерот на Теренс Малик, Кит Фрасе, кој многу добро знае кои се чиновите и каде треба љубовната приказна да забрза и успори и низ кои перипетии да помине, а со оглед на тоа што мал е бројот на носечките ликови и најчесто се диалошки сцени во прашање, знае да ни даде повеќе време да останеме однатре диалогот, без разлика што во позадина на кадарот некој прославува. За филмографијата на американската режисерка Селин Сонг нема да одзема многу време од анализата, затоа што говорев за неа кога го рецензирав Past Lives во видеологија, а помеѓу филмовите го сними видеоспотот на Лафей, во кој секако дека третира едно навраќање на спомените на парот за разгорување на љубовниот пламен со одзумирање на нивната разделба, доловувајќи го деликатниот емотивен вртлок на осамената пејачка звезда, која сепак е човек кога не настапува на бина. Така што, ако ви е потребна режисерка која на автентичен начин ќе долови разидување на протагонисти во камера со сите тактилни и неизречени сентименти, тогаш барајте ја Селин. А доколку пак барате автобиографски мотиви во делото, да ви осигурам дека се присутни.
односно режисерката има познавање од бизнисот на идна љубов, затоа што работела како стројник 6 месеци во една слична компанија, која повеќе или помалку успешно спојувала луѓе и секако дека ќе има и тука инспирација од почетоците на живеењето со нејзиниот сопруг и пребродувањето на сиромаштијата заедно, па дури и представата во која што глуми Џон е представа која Селин има напишано во минатото и се изведувала. Робувањето на кодификацијата на жанровскиот факсимил му одзема поени за креативност на филмот, иако уникатното, безпоштедно, па и цинично согледување на флоскулите со кои се окарактеризира идеалниот партнер по кој се трага, се најсилните адути на филмот за кои нема простор за преговарање. Тоа е начинот на кој Сонг има доблест неапологетски да го исмее жанрот кој ги величи лажните недостижни идеали на трагачите по љубов, кој ги изгаснува режисерката како отпушок. A24 одлучија дека местото на овој филм нема да биде на филмските фестивали како претходникот на Сонг, со што се согласувам, па затоа се наклонија на добро познатата стратегија на закупување на мал број на киносали, дуплирајќи го нивниот број додека се шири муабетот за филмот, за да дојдат до нивните зацртани 3000 киносали и заработка од $51 милион за 20 милионски буџет, што и по неговото дуплирање за маркетинг се докажа дека е успешна стратегија за останување во позитива. Романтична комедија за стројничка на идни брачни парови, која самата мора да донесе одлука на какви атрибути ќе даде предимство во нејзиниот идеален партнер и колку е важна љубовта да биде составен дел од таа трансакција на вредности. Капиталистичка бајка со среќен крај. Ако морам да го евалуирам, тогаш Материјалист од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 375-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!